We make on our star, we sina, i sveti od tu. Amin. Pozljubeni u Hrista Boga, braći i sveti, Hristos voskrese! Istina voskrese! Hristos voskrese! Istina voskrese! Hristos voskrese! Istina voskrese! Radosti Dom. Ja donese radosta za koja što veliko to svetilo na crkvata Božja, беседеше, изборуваше во словото, што тој Иоанн Златоус го беше произнесол на денешен ден. А после таа радост, после се она што тој великан на христијанската мисла, великанот на христијанската философија на живење, која што е целостно воскресенска философија. Тешко е да се придода да се ще ми се изборува. Но тоа што сакам јас да го кажам денеска, е нешто што во младите години го забележував на страниците под познатата илустрирана Библија за млад. Таа Библија во превод на македонски, илустрирана во стилот на ренесансната сакрална уметност, прилично атрактивна и возбудлива за едно малечко дете кое што има посебни афинитети кон историјата на стариот, класичниот свет. Што е тоа што мене... Тоа е тоа што мене ме восхитуваше како дете во таа книга. Но и нешто што ме спонуваше, иако тогаш самиот јас нема подговор на прашањето што во мене се роди спонтано. Сите историски настани врзани за историската личност на Богочовекот Христос, во спомнатата илустрирана Библија беа подкрепени ем со текст, ем со илустрација. Клучно место, еден вид ликовна апотеоза на библиските содржини запишани во таа света книга, беше илустрацијата на распјатието Христо. Христос расплат, наказ. Во согласност со теологијата на нашите западни брати, целиот во крв, целиот во пот, драматичен со прекршени колена, во кого што живот нема, бидејќи смртта целосно го освоила Христа на крстот. А јас како дете бев навикнат да ги гледам нашите распетија, особено охридските, и она нерешкото во Скопје, во кое што Христос и на крст, и на смртниот удар оплакуван од неговата пресвета мајка, на еден таинствен, мистичен начин не соочува со животот што во него нараснува и само треба да се сочека денот кога тој ќе излезе на двор. Така што ќе ја победи смртта.
оти од себе збонуваше тоа што во тие западни илустрирани Библии се се завршуваше со крстот. Во нив нема место за денешниот прав, за светото и светлото Христово воскресение. Ако не ми верувате, земете ја таа спомната Библија за млади и прегледате. Зошто го нема воскресението во таа Библија? Затоа што според западната теологија, чинот на спасението на човекот и на светот се случил на крстот. Таму е платена цената за повредата што му ја нанесол човекот на својот творец и животворец. Но тоа што е врзано за крстот во нашата богомислена култура се нарекува избавување или искупување. А искупувањето не е исто што и спасение. Како што крстот не е исто што и воскресение. Да кажете дека некој некого избавува, или дека некој од нешто себе си се избавува, значи дека тој некој од некого и самиот себе си успева да се извлече од една мачна животна ситуација. Сликовито да се изразам, имаме впечаток дека тој некој се извлекува од калта на својот живот, во која што длабоко потонал. Но тоа спасение не е. Тоа е извлекување, тоа е избавување. Ние тој чин не го славиме дене. Ние дене што го славиме чинот на спасението на човекот и на светот. А што значи тоа? Што значи тоа? Што се случи дене тоа? Во светото воскресение Христа. Целосно возобновување. Целосен преборот на природата човечка и на природата или телото на светот во кој што човекот живе, оштетен, нарушен, заболен од гревот, една сила која што не и припаѓа на природата на човекот од Бога создаден. И така, во воскресението, почитувани браќа и сестри, не се случува еден вид на некаква реставрација на оштетената природа на човекот и на светот, туку целосна пресоградба, целосно обновување. Се случува новиот човек, според човекот во Богочовекот, Христос. Е, ако е тоа така, тогаш поголем празник од овој празник нема и не може да има. И тој празник не е само на една малечка група на луѓе наречени православни, туку празник на целото човештво и на сиот свет. Зашто тоа што Христос денеска го направи, се однесува на секој човек, на секое племе, на секој народ, на се што дише, на сите космички предели, пространства, галактички, космички, се е денеска спаса. Бидејќи Христос во светото воскресение го победи непријателот на сите непријатели човечки
smrt. Svi te drugi neprijatelji, gdje ima me, i nimi od brojne je male co, se neprijatelji, koji što privedu vas do novo, najgolemijor i najstrašnijor, pred kogo što padnale na kolena, i najgolemite umovi na čoveštvo to, do Hrista i pred Hrista, no i on je ponego i nam so vremeni, koji što ne sakrat, da ja pozna, da ja osozna Hristinata na vremeštvo praznik, a se samo to ta odbiva Hrista Gospoda da go pripatat i da go osozna, onako kako što to je e pobeditel na život od nad smrta. Zato, najmili moji, radost da što se sučuvamo našite srca, niko ne može da mi ja odzete, ni tu pak može da ja namanu, ta stanula se posilna, se poprodorna, i zidovite na ovoj hran, svetljina te je radosta Božja, svetljina te je radosta na Hristovo prosvjećenje ne Boža, da gdje sopraš, da gdje zadaš, ti je probiva, ti probiva cite barijeri, stigat, stignuva do kraja, do site krajišta na vaselenata i do sečije čovečko srce. Amin. Hristos Voskrese! Hristina Voskrese!